Директоре, денес дружба со акцијашите, што претставува оваа доброволна нивна работа за овој многу значаен споменик на култура за велешани? Па, кој што по социјалниве мрежи, ние ко музеј ги поддржавме акцијашите, им дадовме и простор каде што ќе можат да состануваат, тие имаат направена годишна програма, која што у глобала се движи околу овој споменичен комплекс. На Фейсбук објавив јавен повик кон сите граѓани. Значи, ова е една прва акција, но вакви повеќе акции ќе има. Денеска е 1 април, денот на акцијашите. Слоганот е да се погрижиме за да го заштитиме нашето културно наследство, бидејќи ако ние не се грижиме, нели, нема кој друг. Така да, еве, отворен повик до сите граѓани, на сите следни акции да бидеме што помасовни и да се грижиме за тоа што го имаме за нашето културно наследство. Сепак ова е многу значајно што го прават акцијашите ветерани. Да, како не. Значајно е, ја мислам дека секој граѓанин треба да се поистовети со нив и да им се приклучи.